Вечната дилема околу вонземјаните. Дали човекот е сам во својата галаксија, дали на другите планети постои живот, дали имаме вонземјани во нашата галаксија. Токму на оваа тема, на ова прашање, денеска ќе ги запрашаме охриѓани. Ја не знам. Ваше мислење? За как, Римјани? Вонземјани, вонземјани. Не знам, не знам. Ваше мислење, постојат, не постојат, дали сме сами во галаксијава? До сега не знам, не постои сигурно. Така. Мислите ли дека некогаш ќе има? Може да биде. Да. Све може. Да. Благодариме. Нема грешка. Мислите ли дека постојат вонземјани? Какво, какво? Дали постојат вонземјани? Аз не разбирам, аз съм от България. Да, вонземјани, ванземјанци. Дали постојат? Од Вселената. Во Вселената. Во Вселената? Во Вселената, да, ванземјанци. Извънземни? Да. Има, да. Да? Имате видено? Не съм видяла, но има. Верувате дека има? Вярвам, да. Да? Вярвам, че има. Така. Благодарим. Постојат вонземјани? Не знам сме. Зошто? Според вас, еве, ваше мислење, постојат ли, не постојат? Од секогаш човекот било интрига да дознае. Многу пати гледале неидентификувани летачки објекти, НЛО-а. Имаше една мисла на еден Михајло Апостолски, една мала дигресија правам. По некоја историска тема беше, рече: „Не можам да докажам, ама тврдам.“ Така. Е, сега и ние можеме да тврдиме, ама не можеме да докажиме. Не знам, ќе почекаме уште некоја година. Така. Ќе ни дојдат? Ќе ни дојдат. Да. На кафе. Благодариме. Не замарувам се тие работи. Не е политика. Така, да, тоа уопште не. Постојат вонземјани? Ова, убаво сега. Постојат овие од СДС. Овие сега. Овие што фарбаат, тие се вонземјани. Тие се вонземјани. Овие двајца, чекај, со овие двајца, молим те, овие се надлежни. Не, не, овој знаете. Ајде, ајде, не е ништо страшно, не е ништо страшно. Кажи му на Чупе. Господ рекол, не само луѓе, има ништо друго. Така? Да. Постојат. Вонземјани, тоа сорој се. Не сме, постојат. Така? Ај, професоре. Сте виделе? Овој сретнате. Сте виделе? Не, сум видел, еве го Зоран Заев. Вонземјан, напиши таму. Зоран Заев, вонземјан. Мислите ли дека постојат вонземјани? Не. Не? Не. Според ваше мислење? Не. Не? Не. Сам е човекот во галаксијава? Па, човекот на земјава си е, да. Така? Да. Во ред, благодарим. Не, па. Не? Благодарим. Така велат, ама кој знае дали е тоа точно. Ваше мислење? Што знам, гледам дека чини се, се движат по, да, вероватно. Има, а? Баш. Интересна тема. Па што знам, јас искрено да ви кажам, не верувам дека постојат тие мали зелени суштества. Меѓутоа имам гледано премногу документарци во кои што постојат, ете да не речам, докази дека вселенски бродови го надлетуваат нашето небо. Искрено, знаете како велат, додека не видите, не можете ни да верувате. Точно. Така. Дали си имала некоја анегдота за вонземјани? О, да. Значи, пред 10 години, можда така, да, работевме во една телевизија, Амак Прес, тогашна Амак Прес, и тогаш имавме прилика да видиме за малку вонземјани со мојот драг колега Љупчо Танески. Беше после 12 часот, јас така бремена во девети месец, ми се јавува колегата, тој Сузо знае да ми вика: „Сузо, стани, вонземјани се дојдени, одиме да снимаме.“ И додека зборувавме на телефон, јас успеав некако на брзина да се облечам, тргнав и во едно така теплица бакче, колата ми згасна, ми се јавувам јас, викам: „Силата на вонземјаните, колата не оди.“ Љупчо ме чека, некако, ајде, успеав повторно, запалив. Тргнавме и кај спортската сала, тука има сега кружен тек, тогаш имаше семафори. Гледаме луѓе масовно се селат, да не речам, значи, кои децата, кои торбите, и заминуваат, сите бегаат. А на небото навистина се гледаше некои си светла, меѓутоа после сфатија сите дека светлата се од новото диско, од чина Метропол Бел ли беше. Табу, ново, да, така, тогаш, да, тогаш Табу. И светлата нешто невидено за нас тука, беа, значи, ефектите страшни во небото и, да, и сите ние така тргнати во еуфорија, камерманите од телевизиите веќе таму на лице место снимаа, луѓето се селат. И да скратам, да не должам се, кога сфативме сите што е работата, утредента правиме емисија во телевизија, да си ги кажат луѓето, значи, впечатоците, како било, како биле, самите себе се прелажале дека и тоа, тоа и бегале. И луѓето идеа во емисија, кажуваат, значи, интересни работи, после тоа се смееле на сите тие глупости. Имаше еден човек од Раче, пише, да, и ние упорно го убедуваме дека тоа биле светла, за да ја каже приказната. Не можевме да го убедиме. И тој накрај во емисија кажа дека ги видел вонземјаните. Потврдил. Да. За разлика од тие што денеска мене не ми потврдија, барем тебе Ето, потврдија. Имаме сведок од Раче, нам беше човекот, дека ги видел. Благодариме. Благодарам и вас.